И така ти кам чуле, мало музика, мало муавет, многу ме бендиси чо, многу знаете убои народни песни да испете. Мало сега со Охридско и овдека, дел дека... Да се извориме на Охридско. Јас можда на чеке мавам, цицка да ти изет. Хабе, аман ме, ле, извините. Аман бе, кој не виде, не срамиме пред луѓе. Не бе, потонав, потонав. Немојте. Немат гајле. Наши сме. Од Демирхицар го земам за викенди на лечење од алкохолизам и се губи тама ќе му поминит. На подобро од работа. За а што сега да ти кажам, море? Зона е на невеста, не знам од стружанка да не овде мажена, не знам да си имаме видено, не ти кажам. И му избегала на мажов. И што мислиш кај мене? Не бе кај тебе, море, кај тебе. Кај идет кај нас, јас мојана не можам да избргам кај мене, кај тебе, него му бегат и последно време му се враќаат. Сикам му, шо бегаш, море, шо се враќаш? И му рекла, извини, злато, избегав, шо избегав, дали ќе ми простиш? Ова ми кажа, то шо избега, ќе ти простам. Ама ова шо се врати, никогаш не можам да ти го простам. Прости ми, душо, прости ми. Ај бе, битолчани, една песна и од вас, град, ти спуштите, свадба ќе правиме набрзо, Австралија, име Тетинов, да го мажиме, вежбајте по дома помало. Ке дојше едно песниче за свадбава. Не, мажење е модернистички сега. Појке пари имат. Уживај си. Тераме.